Една од главните алатки во борбата против корупцијата е транспарентноста и исто така одговорноста и отчетноста. А сето тоа беше содржано во таа алатка. Значи, тие три елементи, да ги направиме трошењата на буџетските пари, да бидат потранспарентни, да направиме институциите и функционерите да бидат отчетни, значи да дадат отчет за тоа што го трошат од буџетските пари, значеше едновремено и да бидат одговорни. Значи, некој да може да ги повека на одговорност ако направиле нешто надвор од тоа што треба според утврдените правила за работа или однесување со тие буџетски средства. Очигледно е дека на функционерите, на кои што тие средства им се достапни за користење, не им одговара една таква состојба на транспарентност и отчетност, која што ќе предпоставува и одговорност. И затоа ова алатка не функционира. Мислам дека не постои ни една друга причина. Тоа беше многу добра алатка од која што може и граѓаните и невладините организации, медиумите, да се информираат за тоа како се постапува со буџетските пари, како тие се трошат, дали домаќински се работи или се расфрлуваме со средствата кои што ни се дадени на располагање од буџетот.